По викендов во кој беа регистрирани вкупно девет ново заразени, денес нема нови случаи на корона во гостиварскиот регион. Надлежните ја оценуваат состојбата како релативно стабилна, но потенцираат дека тоа не значи граѓаните да се олабават, туку напротив да продолжат со доследно почитување на мерките за заштита. Повеќето лица кај кои е потврден коронавирус во Гостивар засега се без симптоми, вели градоначалникот Арбен Таравари. Комуницирав со сите, за сега од сите добивам информација дека се во стабилност. Освен три-четири случаеви со кои што не можам да воспоставам контакт, меѓутоа генерално со другите комуницирам и за сега сите се асимптоматски и надвор од секаков ризик за комплицирање, што не мора да значи дека така ќе продолжи. Меѓутоа за сега се добри и ви велам дека ми викаат, се чудат и тие како можат да го имаат вирусот, а немаат никаков симптом. Меѓутоа 90% од заболените се такви, така да им посакувам што побргу да се излечат и да се вратат во нивните работни места. Вирусот беше потврден кај четири вработени во администрацијата на јавното претпријатие Комуналец. Превентивно, целата администрација е пратена во самоизолација, а тестовите на останатите вработени се негативни. Во претпријатието е извршена и вонредна дезинфекција. Ние со директорот на Комуналец одлучивме сите вработени во администрација да се самоизолираат и сите се во самоизолација, иако се тестирани огромен број на вработени во администрацијата на Комуналец, некои приватни, некои што имале епидемиолошка позитивна анамнеза преку Институтот за јавно здравје и сите се негативни другите. И овие четири што се инфицирани се асимптоматски, без никакви симптоми. Меѓутоа, ние одлучивме да превенираме, да не оставиме тоа да биде ново жариште кое што може потоа експоненцијално бројот да расте на инфицирани. Моментално на подрачјето на општините Гостивар, Врапчиште и Маврово Ростуше има 28 активни случаи на коронавирус.